Прилеп полека, но сигурно станува центар за развој на фестивалскиот и спортски алтернативен туризам. Ова лето скоро секој ден ќе се организира по некој културен или фестивалски настан. Летната туристичка сезона се отвора со фестивалот на народни инструменти и песни Пеце Атанасовски, кој започнува утре. Потоа следува и Селеничкиот фестивал кој ќе се одржи во центарот на градот, Пиво фестот, а на 21 јули ќе се одржи Македонскиот чалгиски фестивал во центарот на Прилеп под градскиот часовник. Како шлак на овие музички настани ќе биде и петтиот по ред Џез фестивал, кој започнува на 25 август. Ние гледаме да секогаш ги комбинираме активностите заедно со Министерството за култура и Центарот за култура Марко Цепенков и да приредиме скоро секојдневно да има настани, манифестации, разни перформанси од културен аспект, изложби кои ќе се случуваат во нашиот град. Ова лето ќе имаме и богати спортски манифестации од светски и европски калибар, односно ранг. И тоа да кажеме дека Прилеп е единствена општина во Македонија која што ова година стана членка на Светската асоцијација на алтернативен туризам и алтернативен спорт. Тоа е голем бенефит за нашиот град и сите оние настани, манифестации од аспект на алтернативниот спорт и туризам во иднина ќе бидат под капата на светските федерации и европските федерации на поединечните спортови кои ќе се случуваат. Болдерингот, параглајдерството, одењето по трака на огромна височина, мотокрос трките, планинскиот велосипедизам, се адутите со кои Прилеп ја привлекува оваа категорија на туристи. Ова лето, трите општини, Прилеп, Крушево и Кривогаштани, ќе организираат европско и светско првенство во змајарство и параглајдерство. Се очекува во наредниот период тука да присуствуваат над 1000 параглајдеристи од целиот свет. Ова заедничко учество на трите општини во организацијата на вакви настани значи заживување на целиот пелагониски регион за развој на туризмот. Оваа година и Прилепското културно лето ќе биде со богата програма. Планирано било да се одржат околу 30 настани, концерти, изложби, представи. А новина било тоа што ликовната колонија Дрен, наместо во манастирот Свети Илија во селото Дрен, сега ќе се одржела во Центарот за култура Марко Цепенков, за да освен ликовната дејност, колонијата се збогатела и со вајарство, графика и инсталации. Да напоменам дека најголем дел од овие сценски изведби и музички ќе бидат на летната сцена на плоштадот Александрија, затоа што ние сакаме културата да ја пренесеме не за елитно, за одреден дел само на граѓани, на публика, љубители на културата и уметност, но исто така и сите оние кои добронамерници кои тука ќе се најдат на тој простор да можат да го видат тоа што го представуваме и да уживаат во тоа. Како што велат од локалната самоуправа на Прилеп, токму поради овие фестивали и спортски манифестации, после Скопје и Охрид, Прилеп бил градот со најголем број на туристи на ниво на Македонија.